Бугарски историчари, домашни представници од граѓанскиот сектор во мисија на смирување на односите меѓу Бугарија и земјава кои бележат надолен тренд по инцидентите со бугарските клубови, нападот врз Христијан Пендиков, одбележувањето на раѓањето на Гоце Делчев. Како форум каде ќе се изнесат помирливите изјави беше искористена завршната конференција на тема демистифицирање на несоседските односи на патот кон Европската унија, случајот на Северна Македонија и Бугарија. Историчарот Димитар Атанасов ги критикува и двете страни, смета дека Бугарија прва почнала со негативната кампања и, како што вели, ја предводат претседателот Радев и тајните служби. Знаем, че и од двете страни на границата има партии с абревиатурата ВМРО. Знаеме дека и од двете страни на границата има партии со кратенката ВМРО. Од македонска страна тоа е партија која е постоен претендент за власт и тоа е едно од незините основни пораки – етнонационализмот. Во бугарскиот случај, не зависиме од тоа, бидејќи партијата ВМРО веќе е маргинализирана и не е сигурно дали ќе влезе во парламентот. Сушност, мрежите на некогашните тајни служби, од кои дел се и бугарски институции во моментот, не престануваат да ги влошуваат односите, при што начело на кампањата во последно време одново застана бугарскиот претседател. Вината е и од двете страни на границата, но имаме многу да направиме за тоа да не е така. Неговата анализа е дека односите меѓу двете земји сега се на дното. Свесен е дека реториката, особено во Бугарија, ќе се заострува со наближувањето на изборите и затоа сугерира дека таквите политички процеси не смеат да бидат пречка за развивање на релациите меѓу државите и граѓаните. Атанасов има интересна позиција за промената на уставот заради вметнување на бугарите, услов за Северна Македонија да го продолжи процесот на евроинтеграција. Моето мнение е такму обратното на това на българската страна. Моето мислење е спротивно од она на бугарската страна. Сметам дека вметнувањето на бугарите во уставот на Република Северна Македонија е апсолутно бесмислена работа. И со него и без него Бугарија треба да дозволи преговори за Северна Македонија. Ако погледнеме историски, и бугарската и македонската страна аргументираат за историски тези. Ако погледнеме на историските личности, Гоце, Даме, тие сакале на Осоговските планини да нема граници, тие сакале Деве Баери и Дјошево да бидат само две села и ништо повеќе, и меѓу нив да се минува слободно. Бидејќи ние сме различни, но доволно близки. Она што го можат италијанците, шпанците и французите, зошто да не го можеме и ние, бугарите и македонците. Од Евротин, кој го организираше форумот, апелираат соседот да не се гледа само низ призма на неколку политичари и националисти. Јас сум сигурен дека ќе има некое помирување помеѓу Бугарија и Македонија, а не би дал сега некој посебен рецепт или некоја една точка да им се дава на помирливите гласови многу повеќе простор и време во самите медиуми, особено на другата страна. Така да мислам дека треба да бидеме многу помалку обременети со тоа што зборува Джамбаски од страната на Бугарија, да не ја третираме Бугарија само низ призмата на тоа што го зборува Джамбаски. Бугарија на 2 април оди на нови парламентарни избори, петти во последните две години. Анкетите покажуваат неизвестна битка меѓу двата главни блока, ГЕРБ на екс-премиерот Бојко Борисов и предизборната коалиција меѓу Продолжуваме со промените и Демократска Бугарија. Од партиите кои се подпираат на силна антимакедонска реторика, за сега само една е сигурна дека ќе избори место во бугарскиот парламент. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.